И по тоа разбраме ние дека во Мелбург Ѓорѓи Трајковски имал направено една организација од неколку лица кои беа закланати за Тито, другар Тито, ние ти се калниме, оти од твојот пат нема да мрдниме. И направи таква организација која му напакоси многу, многу, многу на македонската организација во Мелбурн.